Здраво, ова е 314-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Last Summer од Кетрин Брејлат, во кој станува збор за Ана, глумена од Леа Друкер, која ја знаете од Close и In My Skin, успешна адвокатка која живее со нејзиниот сопруг Пиер и нивните ќерки близначки, за која ќе бидат посетени од страна на Тео, глумен од Самуел Кирчер, синот од претходниот брак на Пиер, Ана да започне интимна врска со него, при тоа загрозувајќи ги животните благодети, репутацијата и погонностите кои дотогаш ги поседувала, кои доколку нивниот однос стане јавен, ќе снесе реперкусии приватни и професионални со оглед на тоа што синот на Пиер е малолетник. Јас сум првиот критичар кој ќе земе камен во рака да фрли на автор кој ќе се дрзне да ремейкува модерен филм, затоа што сметам дека тој потфат е излишен и безначински, бидејќи ремейкуваниот филм нема загуба од својата актуелност, доколку повторно се обработува во иста деценија. Во минатото Холивуд беше вампирот кој милуваше да ги зарие забите во европската и азиската филмска продукција, откупувајќи ги правата за непотребните ремейкувања на Martyrs, Let the Right One In, Ringu, DI. На уште непогледнат филм, гневам што ќе биде ремейкуван од личниот Speak No Evil, иако јас сум тој кој секојаш дава шанса на филмовите да ги погледне пред да ги осуди, но оваа експлоататорска практика на Запад, само затоа што американскиот гледач е неписмен и мрзелив да чита превод, станува тенденција која не можам да ја одобрам. Секако дека има исклучоци на секое правило, каков што беше експериментот на Ханеке кој сам си го ремейкуваше култниот Funny Games. Меѓутоа, што се случува кога европски автор ќе ремейкува друг актуелен европски филм? Еден таков невообичаен случај е филмот Last Summer, кој е ремейк на данскиот Queen of Hearts од Мајел Туки од 2019 година, и иако филмот уште не е погребан во заборавот, француската режисерка Кетрин Брејлат одлучува да го откопа неговиот труп и да го реобмисли за своите потреби. За контекст, Кетрин 11 години нема снимено филм и одлучува да го направи овој ризичен потек, ремейкувајќи тазе филм од колективната свест, за кого направив засебна рецензија во Видеологија во 126-та епизода од емисијата, објавена во периодот на COVID пандемијата во јуни 2020 година, така што ако сте заинтересирани да го слушнете моето мислење за овој филм, побарајте епизодата. Во ова ќе се обидам да го компарирам него со новиот филм на Брејлат, за да ги истакнам сличностите и различностите на засебните филма. Нема варијација во поглед на текот на чинодействието, синот доаѓа во домот, општи со маќејата, се освестуваат што прават, кога ќе бидат фатени на дело, се закануваат еден на друг по раскинувањето, односно чинители кои се константа во двата филма, но со разнообразен епилог во кој се двојат. Имено, данскиот е фаталистички, но доследен на действието, го удира колецот до крај во ковчегот, што од оваа 5-годишна дистанца несомнено дека ќе води кон трауматична крајност за ликовите, која визуелно одлично го запечатува филмот, но содржи во себе некаква дидактика, некаква ефтина гнома, која на прво гледање можеби сум ја занемарил, но откако го гледав филмот на Брејлат почнав да размислувам за можните други разрешници на едно вакво дело, со оглед на тоа што таа се наклонува повеќе кон двосмислицата, на перпетуалната врзаност на ликовите, односно го засекува филмот со недоречености на отворениот крај, визуелно решен со фейдаут, со рефлексија од венчален прстен, која преку мечкат се престарува во звезда на небото, осудувајќи ги ликовите да градат љубов, која ќе шири лаги за изневерените блиски. Оваа децидна пресеченост на епилогот од страна на Брејлат ме остави со впечатокот дека изоставено е финалето на творбата за во некое друго дело кое никогаш нема да го погледнеме. Сопругот е подеднакво збунет од случувањата и во двата филма и не е свесен за знаењето кое го поседуваат гледачите за интимистичките одвивања во неговото семејство. Режисерите се погрижија да направат од гледачите неми воајери на пропаст. Ликот на Ана секојаш ќе ја поседува дихотомијата на рационалната осуда на силувачите и заштита на жртвите во случаите кои ги води, наспроти либидоносниот ирационален нарав, за кој нема механизми за рестрикции, бидувајќи прелюбничка, која го чини тоа што го осудува кај другите и ќе мора да се носи со таа констатација до крајот на кадрите. Најнапред,
незаобиколен факт е дека момчето Тео од прв кадар е заљубено во маќејата, што представува најголемата диференцијација помеѓу филмовите, затоа што од поедната точка на данскиот филм маќејата е настојчивата, која му има фрлено око на момчето, кое првенствено е незаинтересирано за неа во сексуален поглед. Скоро и да не ја перцепира дека постои, додека неговата мајка него наведе на можноста за интимистичко општење со неа. Во францускиот филм хормоните на момчето се невоздржливи од прв до последен кадар, во кој сурогат мајката учествува во комплетирањето на едиповиот комплекс како причинител за распад на синонимот на едноимотно западно семејство. Само ве молам не одете до екстремите на заблудното проектирање дека филмот е падот на трулото западно општество, да ги оставиме заговорите за заговорниците. Може би грешам и ми се присторува дека во еден од филмовите интервенирано е со една сентенција која представува некаква реминесценција, малтене еманација на похота за возрасен лик кој се фантазира од детството на адвокатката, каде може би се крие своевиден порив да се биде во туѓата кожа кога се станува возрасен, така што не знам дали ова му е беззначајно толкување приближување до субстанцијалноста на ликот или пак му е илузорно проектирање. Не ни дава така Брејлад јасни назнаки кои фигурираат во делото за доближување до некакво објективно гледиште. На крајот на денот нема потреба да бараме оправданост кај ликовите за нивните емоционални сензации кои некогаш ги засадиле во своето несвесно. Проблемот настанува во дадена инстанција кога одлучуваат да ги занемарат општествените кодови и да се препуштат на нивната аморална страст. Впрочем, во неодамнешниот May December од Тод Хейнс можевме да забележиме што значи да се живее со последиците на врска образувана преку педофилија, осуда од околината со која нема да може да се носат Ана и Тео, например. Во повеќе смислените еротски филмови, сексот се преозначува како алатка во рацете на сценаристите и режисерите за воспоставување на известна заднина која ја крие мотивацијата на ликовите, односно сексот, како и убиството во филмот, никогаш не е само празен, беззначаен чин, како што ќе може да согледаме што ме одбиена ласцивноста на Тео. И Ана од него побара да се прекине врската, штом незината сестра посведочи на дел од нивната интима, тој станува реваншистички настроен кон неа, ревносно обидувајќи се да ја казни, штом се почувствува немоќен, нереализиран и злоупотребен. Не сум сигурен дека Ана доаѓа до некакво себеостварување или каква и да е емоционална исполнетост и сатисфакција во врската, ниту пак има интенција да ги преиспитува незините животни одлуки, напротив и се сака и се може. Неминовно е да се напомене дека потребата да се биде посакуван од младото момче и да се биде интимен со него, налик неговите врснички, е некаква конфирмација за телесна валидација и релевантност на среде средовечна криза. Во филмската поетика на Брејлад може да воочиме клинички пристап кон сексуалноста, односно го деконструира еротскиот набој со користење на голотија и пред се несимулирани сексуални сцени во кои прави едно нејзино дестигматизирано и демистифицирано видување на сексот во минатите филмови, односно биолошки, налик третманот кој Кроненберг го има на сексуалните сцени, но во уште по-ригиден пристап, без употреба на музика или резови за обработување на ритам, како што е случајот и со Лес Самер, каде ги задржува актерите во фокус во кадар додека трае сексуалниот чин. Брејлад заедно со незината директорка на фотографија Жан Лапори, за која ви говорев дека ги има снимено 120 BPM и Бенедета, имаат дистинктивно гледиште во поглед на визуализацијата на делото, која ќе биде разноврсна од данскиот филм, најпрвин одскокнувајќи од ладните бои во данскиот филм при интенционално контрирање со помош на топли тонови, кои во известна смисла треба да го транспонираат визуелниот одраз, да ја отсликува жешката летна сексуална ескапада, додека пак дополнително се акцентира ова смисловна концепција во соодносот на ликовите, со поизразита доминација на машкиот ентитет во кадар, излезена од неговиот сексуален порив, посредено со зачестено вперување на камерата во лицето на момчето, за да ги регистрира сите негови неискажани посакувања на неговата маќја. Од ова идејно решение произлегува сосема поразличен филм од данскиот, кој повеќе е сроден со канонот на филмовите на Брејлад за летните сексуални авантури на незините млади ликови.
Изоставено е креирањето на наменска музика за филмот затоа што Брејлат сака да се подпре исклучиво на актерскиот перформанс за задоволување на саканите емоции, исклучувајќи ја можноста за нивно засилување или контрирање со помош на музиката и за жал не се откупени правата за емитување на Tainted Love од Soft Cell, препознатливата композиција во данскиот филм, која го наоѓа своето место во остварувањето, кога на адвокатката поважно ќе биде вниманието на момчето отколку гостите во незиниот дом. Олеснета е работата на монтажерот Франсуа Кикере, кој веќе има некаков терк по кој треба да го гради конзистентното действие на творбата, но секогаш остава поголемо време трајање на кадрите во кои Тео е во преден план за да се вчита неговата реакција, без разлика на тоа што во микросветот на семејната заедница влегуваме со помош на Ана. Огромно е значењето кое го има филмографијата на Брејлат во филмската историја и сметам дека заслужува засебна епизода во видеологија во која би ги издвоил незините највпечатливи остварувања, но сметам дека е нужно да се проследи незиното творештво за да се најде мотивацијата за обработување на незиниот нов филм, бидејќи е предводничка на европскиот еротски филм, која цел незин живот ја истражува позицијата на женското тело во филмот, ја разглобува женската сексуалност визави објективизацијата од страна на протагонистите. Не би бил изненаден доколку појавувањето пред камера во The Last Tango in Paris од Бертолучи има удел во незината професионална определба, со оглед на тоа што незините први режисерски потфати датираат од крајот на 70-тите, најпрвим преку A Real Young Girl од 1976 година, култен coming of age филм во кој прави спрега помеѓу похотните фантазии на една млада девојка која ја истражува својата сексуалност за време на летен одмор, така што летните викендици одсекогаш биле место за пробудување на сексуалноста во незините филмови, не само во Last Summer. Во 1979 истражува мистеријата на женското сладострастие во Ноктурно Лапрор. Во 80-тите години снима еден, но многу вреден филм, а тоа е 36 филет од 1988 година, кој беше прикажан на фестивалот во Локарно. Филм за тинеџерката желна за нови сексуални победи, која може да подучи машки партнери за сексуалната нарав. 90-тите беа поплодни за неа, со оглед на тоа што во 1991 година го режира Dirty Like an Angel, каде започнува фокусот да го става на протагонистите и нивните сексуални пориви, разработувајќи ја релацијата на колегите полицајци, каде повозрасниот го праќа помладиот колега да заштитува сведоци, додека тој е интимен со неговата сопруга. Во 1996 година го режира процесот на заљубување и одљубување на партнерите во Perfect Love, а во 1999 година го снима филмот со кој повторно го привлекува светското внимание, кој го открив на полноќните маратони на домашните телевизии во периодот кога емитуваа филмови воопшто, односно сега веќе култниот романса за учителката која е незадоволена од интимниот брачен живот, па има серија на насилни сексуални доживувања надвор од брачната постела. 2 години подоцна снима уште еден значаен филм од незината кариера, филмот Fat Girl, филм во кој две сестри ги компарираат нивните сексуални потфати за време на летен одмор. Еден од најнаградуваните незини филмови на Берлинале, Кански и од Чикаго. Овој премин помеѓу 90-тите и раните 2000-ти е најплодниот во незината кариера, која го режира и Brief Crossing од 2001 година, кога младото француско момче и возрастната британка делат интима на брод, награден на фестивалите во Венеција и Женева, а наредната година го режира Sex is Comedy, филм за режисерката која се мачи да сними интимна сцена на актер и актерка кои не се поднесуваат. Незиниот најконтроверзен филм датира од 2004 година, која го снима одличниот Anatomy of Hell, со Роко Зифреди во главната улога, глумејќи геј маж кој е ангажиран од жена, која ја спасува од самоубиство, 4 ноќи да ја посетува и да ја набљудува незината интима. Во 2007 година сними периодичен филм за француската аристократија со Азија Ардженто, во кој таа е љубовничка на момчето кое се жени за богатата девица во The Last Mistress, разглобувајќи ги интригите во кралскиот двор во филмот кој беше прикажан на Канскиот фестивал, каде се прикажани впрочем голем број од незините филмови. Ги завршува 2000-тите со уште еден периодичен филм, односно снима незина адаптација на Аристократот со сина Брада во Bluebeard. Во 2010 година прави уште една адаптација, овој пат го екранизира процесот во кој трите вештерки прават напитоци за да ја разбудат заспаната убавица во The Sleeping Beauty, награден во Венеција. Учествува во омнибусот
Venice 70, Future Reloaded и нејзиниот предпоследен долг филм е од пред повеќе од една деценија, односно во 2013 година го режира Abuse of Weakness со Изабел Пер, која глуми режисерка која доживува срцев напад, која е манипулирана од страна на измамник, кој можеме да кажеме дека е инспириран од мозочниот удар кој го доживува Брейлат во 2004 година, кој парализира дел од нејзиното тело. Иако пикот на нејзината кариера се раните 2000-ти, мислам дека недоволно искористен нејзиниот креативен потенцијал за истражување на сексуалноста на филм, туркајќи и границите на тоа што може да се покаже во артхаус манир во постојана колизија со цензорите. Непорекливо е дека премногу рано е адаптирањето на филмот, односно нема временска дистанца за да се даде нова визура за восприемање на делото со некој невиден авторски коментар. Можеби режисерката, која е синоним за филмската радикализација, се вади на готова туѓа концепција, која идејно е провокативна, но нема препознатлива радикализација во изразот на Брейлат за да биде во прашање горлив филм, па констатирам дека губи пареа нејзиниот израз, кој беше сам по себе девијација во филмскиот медиум и тоа што било табу пред 30 години, денес е вообичаеност со немоќ за будење на провокацијата кај гледачот. Сепак, јас сум убеден поданик на девизата дека повторувањето е маќија на знаењето. Филмот ја имаше својата премиера на Канскиот филмски фестивал, а потоа се прикажа на TIFF, AFI, BFI, Нью Йорк, Нов Зеланд, награден е во Гижон, номиниран за 4 награди Сезар и Лумиер, од кои не освојува ниту една, што не е некакво изненадување во кариерата на Кетрин, која секојаш ја предизвикувала фригидноста на жири комисиите и ја провоцирала нивната постојачка и непостојачка смелост да се соочат со погледнатото, некогаш успешно, некогаш не. Лесно е да се поистовети филмот со екранизирано блудничење на два лика и да се занемарат околностите кои има доведено да се развие ова забрањето сладострастие во домот, кое може да доведе до распарчување на семејството со доживотни емоционални лузни кај членовите кои делеле интима со погрешната личност. Ако морам да го евалуирам, тогаш Лес Самер од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 314-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. Ви благодарам за вниманието. Поздрав!